Чад од нелегална сушарница за печорки со месеци ги труе жителите од делчевската населба Басарица. Во попладневните, ноќните часови и за време на викенд, сушарницата работи со полна пареа, а воздухот е неподнослив, тврдат тамошни жители. Оваа состојба се влоши последните три-четири дена, кога работи сушарата од утро до мрак, што значи од сабајле до сабајле. Цел ден имаме загадување и брмчење, постои големо брмчење, звуење од страна на компресорот на ладилникот и кога се уклучува печката со која се сушат габи, односно печурки, излегува голем страшен смрдлив мирис од една страна и се дуплира бучавата со тоа што е невозможно да седите на тераса или да спиете нормално. За решавање на проблемот, тие се обратиле до сите институции од општина, полиција и неколку инспекторати, но никој од нив не нашол решение за проблемот со сушарницата. И веќе не знаеме како понатаму. Пак ќе кажам, се работи за полициска куќа, куќа каде што живее, каде што е изградена за полицаец и на име на полициско лице, и сето ова ни влева недоверба дека системот не функционира, после 2,5 месеци да немате одговор и постапка од ниту една институција, документите, како што ги имаме приложено до вас и до вашата телевизија, ги имаме приложено до сите институции за тоа како работи сушарата, објавуваме нонстоп на социјалните медиуми и останува да бараме заштита од Хелсиншки комитет или некои други институции кои што не се државни институции, затоа што државните институции очигледно не сакаат да се реши проблемот. ТВ Стар одговор во врска со обвинувањата на Биковски побара од неколку институции, но до затварањето на прилогот реакција пристигна само од општина Делчево. Во истата се вели: Општинскиот инспектор за животна средина нема евидентирано дека во објектот се вршат активности поврзани со сушење печурки. Оџакот е изведен уредно над покривот и е на соодветно растојание од соседната парцела, а констатирано е дека не се користат недозволиви средства за горење, односно се користи огревно дрво. Општинскиот инспектор за животна средина напоменува дека доколку сопственикот започне со работа, ќе биде задолжен од страна на инспекторатот да изготви елаборат за заштита на животната средина. Велат од општина Делчево. Од МВР не информираа дека најнапред ќе ги проверат обвинувањата, пошто ќе излезат и со соодветна реакција. ТВ Стар истата ќе ја објави веднаш по добивањето.